Почитувани, секоја искажана популистичка лага од октоподот на власт е испуштање на штетни гасови и загадување на атмосферата во Република Македонија. Почитувани, СДСМ потроши 3 години без да преземе мерка за спречување на загадувањето. Зоран Заев најавуваше експресно почист воздух откако ќе ја преземе власта, но 3 години откако ја презема, ниту една мерка за спречување на загадувањето се нема спроведено. Мерката за субвенционирање на инвертер уреди за грејење е дискриминирачка. Како прво, мерката е достапна само за жителите на неколку градови, а второ, истата мерка е наменета само за определен број на граѓани од избраните места, од избраните градови. Мерката за инвертери нема реална примена. Практично, неможно е со еден инвертер да се загрее цел стан од поголема квадратура од некој 70 на квадрати. Дополнително, мерката е крајно популистичка и е очигледен обид за добра бизнис делка на поединци од власта. 10 милиони кои власта би ги дала за субвенционирање ќе бидат профит за некој бизнисмен близок до власта, а граѓаните ќе ги имаат истите проблеми кои што ги имаа и сега. Воздухот ќе остане загаден. Почитувани, половични решенија не се решенија за загадениот воздух, туку се само популистичка мерка за замајување на граѓаните. Ако по 3 години на власт Заев и Анѓушев како мерка против загадувањето на воздухот предлагаат половични решенија, кои што немаат за цел ефикасно решавање на загаденоста, туку само популистички да ќарат поен плюс кај граѓаните, тогаш ни е јасно дека не им се приоритет граѓаните, туку ситните политички поени. Граѓаните не се ниско интелигентни за да им поверуваат на манипулациите на Заев и на Анѓушев. Доколку Заев и Анѓушев навистина сакаат да преземат мерки против загадувањето, ВМРО ДПМН со своите стручни тимови уште лани се понуди за помош, при што предложи и мерки кои што се неопходни и треба да бидат применети. Ви благодарам